Здравствените работници излегуваат на протест. Утре во 10 часот за време на паузата, лекарите и другиот медицински персонал во координација со синдикатите велат целиот систем е во колапс, а револтирани се зашто власта со години ги игнорира нивните проблеми. Нека си размислат што прават, како прават, секој ден доктори, сестри, техничари, сите напуштаат, мајстори немаме. Не се запослува никој, не знам од кога не се запослени сестри, фалат на сите клиники, минимум по пет. Значи, апсолутно немаат сенс за јавно здравство. Од лекарската фела бараат покачување на платите на сите вработени во здравството, како и исплаќање на регрес за годишен одмор, и велат дека било крајно несериозно една држава да остане без министер за здравство. Бараат итна средба со премиерот. Штом ќе дојде новиот министер да се потпише тој веќе договорен колективен договор во кој што беше договорено 3000 на бруто за здравствените работници со средно, више и високо и 2000 на бруто за сите останати работници, помошно-технички, лекари и здравствените соработници. Лекарите бараат државата да покаже сериозност. Велат со ваквиот однос ќе си заминат и оние малку добри лекари и сестри кои останаа во државното здравство. Иако дел од здравствените синдикати најавија дека ќе поднесат тужба до менаџментот на Фондот за здравствено и пензиско осигурување, сепак се пишманија. Велат дека тужба нема да поднесат. Зошто се премислија, за сега оттаму одговор нема. Инаку на протестот кој се организира за утре, ќе излезат вработените во речиси сите болници, не само во Скопје, туку и во останатите градови низ земјава.